Да, почуваме со дебатниот дел, како што најавивме, Димитар Николовски, Евротинг, добродојавте во Студио 10. Добро утро, благодарам на поканата. Вашето истражување Еврометар, кој го објавивте, перцепција и ставови на граѓаните на Република Северна Македонија за општествено-политичката состојба во државата, информирање и евроинтегративните процеси. Еве, пред да ова истражување во рамки на проектот Медиумите за Европската Унија, пред да почнеме со разгледување на самото истражување и на она што го покажуваат анкетите, да ве прашам генерално за истражувањето, која е целта? Што требаше ова истражување да покаже и што дознатме од него? Па вака, ние ова истражување го правиме од 2014 година и секогаш ги покажуваме и тие минати бројки, за да може да ги видиме трендовите на ставовите на граѓаните низ годините и како одредени политички случувања влијале врз нивните ставови и секако да биде и еден сигнал и до власта, но и до опозицијата за тоа како треба да се однесуваат и како треба да постапуваат, особено во однос на тоа како се комуницира со граѓаните. Од друга страна, секако е ова сигнал и за представниците на Европската Унија, како треба да поставуваат некои работи, некои услови, комуникацијата, како треба да се одвива со представниците на Македонија и со македонските граѓани. Како што казавте... Бидејќи од тоа се создаваат потоа и перцепциите на граѓаните. Па тоа е еден круг, секако, да. И ние сега ги рефлектираме перцепциите, но потоа тие продолжуваат да се развиваат во еден друг правец, во зависност од тоа како течат работите, секако. Како што споменавте, значи, ја представивме оваа анкета пред два дена. Направена е од 4 до 21 септември оваа година. Агенцијата Брима ја спроведе телефонски. Примерок од 1003 испитаници. Ова е репрезентативен примерок на ниво на целата држава и во однос на етничката припадност, регионите и населените места со статистичка грешка, маргинална грешка од 3,1%. Да, добро, истражувањето е направено за повеќе теми, значи имаме за демократија, за односи Северна Македонија и Европска Унија, надворешна политика, доверба во институции, европски теми и граѓани, како и извори на информации. Ќе одиме по ред да видиме отприлика што покажуваат показателите, бидејќи се доста интересни, барем според мене. Првото еве прашање, дали Северна Македонија е демократска земја. И сега имаме тука, значи, ова е по години, значи 2023 година, 56% кажале дека, сега овде според бојове, што да, е 56%, дека нема, да? Дека нема демократија, дека нема демократија. Даваме прашање, оценка од 1 до 5, ги групираме првите две оценки, 1 и 2, дека нема демократија и излегува бројката од 56% дека рекле дека нема демократија, додека оценките 4 и 5 дека има демократија, 20,6% одговориле оваа година. Меѓутоа, која ќе го земеме во целост истражувањето од 2014 година па до денеска, можеме да видиме еден огромен пад во самите ставови кон ова прашање, кон тоа дали е демократска земја или не, од лани. Значи, за разлика од 2021 година во есента, кога 40% од граѓаните рекле дека нема демократија, оваа бројка во 2022 година скокнала на 61%, значи за 20% скокнала. Тука е многу голем скокот. Тука е многу голем скокот, да, исто така падот на другото прашање, тоест другиот став дека има демократија, тоа е од 35 на 22 скокнало и сега гледаме повторно едно придвижување, малку подобрување, би рекол, во овие бројки. Значи, оваа година за 5% паднал ставот дека нема демократија. Ако земеме дури поназад во времето, бројот на оние граѓани кои рекле дека има демократија е подобар од, например, во 2015-та и 2016-та година. Но не сме да се занемари ставот за овој огромен пад во 2022 година, тоа ние барем тогаш го толкувавме лани, дека најмногу е поради разочарувањето од францускиот предлог и тогаш откочувањето
откочувањето на закочениот евроинтеграцијски процес, тогаш тоа го нарековме една умореност од самите процеси, од самото тоа како се движат работите, разочараност од исто така од големите очекувања при промена на власта, кој слоганот «Нема правда, нема мир» беше, ајде да кажам, делумно исполнет, но повеќе на кај не. Исто така, можеме да заклучиме од оваа голема разлика измеѓу 56% кои сметаат дека нема демократија и 20% кои сметаат дека има демократија и изголемување на поларизацијата во обштеството. Затоа што, кога правиме некои кростабулации, гледаме дека ова прашање има огромна зависност од прашањето за која политичка партија се определиле граѓаните. Добро, но предпоставувам дека тоа така било и порано. Не верувам дека и порано било нешто поразлично многу, да речеме, кога била друга политичка гарнитура на власт во однос на изјаснување, например, конкретно за ова прашање, дали има демократија или нема демократија. Но сепак е многу интересно, еве барем за мене. Но разликата не била толку голема. Не била толку голема, да. Тоа е. За мене е многу интересно сепак. Вие сега го објаснете и објаснете причината зошто е тоа. Но еве јас на пример овде немам податоци од 2014 или 2013. Да, најверојатно сме ги ставиле за попрегледност од 2015. Да. И сега овој скок, значи ако во еве 2015 ќе ја земеме за репер. 45,8% од луѓето кажале дека нема демократија. Сега знаеме се што се случуваше во 2015. Знаеме за извештајот на Европската комисија дека Македонија е заробена држава, една најригидна формулација што може да биде за држава која икогаш ја добила. Така. Знаеме за сите други извештаи, знаеме за се што се случуваше, па тогаш беше и скандалот со прислушување, бомби и така натаму, се тоа. Во 2016-та, еве, исто 40% кажале дека нема демократија. Просто е неверојатно во 2022 година да имаме 20% повеќе од луѓето да мислат дека нема демократија од 2015 или 16-та, речем. И годинава 56%. Вие го објаснете тоа, зошто е тоа така, дека најмногу се должи, да речеме, од разочарувањето од европскиот процес, од промена на име, од тоа што не се испорача правда. Но мене ми е интересен уште еден момент тука. Дали самото прашање, може би, граѓаните поинако и го прецепираат што е тоа демократија? Бидејќи, јас гледам дека тоа се случува и во секојдневните разговори со луѓето, со граѓаните, кога ги кажат, знаете, она сега карикирам, аман веќе од оваа демократија, доста ни е. Дали луѓето баш го сваќаат прашање во што значи всушност демократска земја и демократија? Дали може би и некои други работи мешаат во ова прашање кои баш не се поврзани со прашањето дали Македонија е демократска земја или не? Бидејќи, например, еве, да појаснам, кога ќе кажете евроинтегративниот процес, да, тоа има поврзано со тоа дали сме ние демократска земја или не, се разбира во показатели, во бенчмаркови и така натаму, но генерално и нема. Некои други показатели укажуваат дали Македонија има демократија или не, а не дали ние ќе почнеме преговори со Европска унија или не, бидејќи таму има политички прашања, знаеме други. Затоа ве прашам, дали граѓаните некако по демократија се подразбираат некаков збир од реални, но и некои имагинарни ставови кои ги ставаат во корпа на демократија. Се согласувам. Јас мислам дека демократијата се изедначува најчесто во перцепциите на граѓаните со некоја благосостојба, добро функционирачки институции, добар живот. Но исто така и тоа се менува низ годините и да речеме од некоја благосостојба се трансферира тоа, на поголема тежина му се дава на функционирачките институции, институции кои функционираат добро и испорачуваат правда. И мислам дека тоа и очекувањата на граѓаните во 2015 година биле многу помали од демократијата, отколку што се во 2023 година, и поради тоа и е толку голема разликата. Тогаш биле помали очекувањата. Некако, исто така, не спомнав, забележувам јас барем дека луѓето во нивните сваќања за демократијата многу често ги поистоветуваат и меѓуетничките односи, па таму и тоа се става, кога ќе кажат аман од оваа демократија, може ли вака, може ли онака. Исто така,
работи кои може би се поврзани, но не се директен одговор на прашањето дали Македонија има демократија или не. Да, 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 се согласувам, затоа што секако во разговор со граѓаните, како кажувате, се мисли, се кажува некојаш и премногу од оваа демократија, премногу им се дава права на овие групи, на оние групи, без разлика дали се тоа сексуални малцинства, етнички, религиозни и така натаму. И тоа нам на некој од граѓаните не им се допаѓа. Исто тоа, мислам дека е многу важно да се спореди и тие некои експертски индекси кои ги имаме, како Freedom House, Слобода на медиуми и така натаму, каде што кога експертите ги оценуваат институциите и генерално слободата на изразување на медиуми, на собирање, на политичко организирање и сето тоа, имаат оценувано дека земјата се движи или во нагорна линија или стагнира помалку. Тоест, се движи на ситно се движи нагоре. Додека ова не се гледа тука во перцепциите на граѓаните. Така да има и тука некоја разлика помеѓу експертите и помеѓу тоа како граѓаните гледаат. Да. Добро, одиме следно, исто така многу интересно, многу интересни одговори, ајде да речеме, генерално во каква насока се движат работите во Северна Македонија. Значи, 54,4% одговориле целосно погрешна насока. Значи, повеќе од половина од граѓаните, потоа имаме 8,3 во погрешна, 20,7 што ни вамо ни таму, ето. Ни вамо ни таму. И после од 3% натаму оди во позитива, да речеме, но тоа е многу мал процент, а во многу добра одговориле само 12,6%. Значи ова може слободно да се каже дека огромен дел од граѓаните, еве 70% и повеќе мислат, па не повеќе од 70%. 72%. Мислам, а дека, овие 8,3, ако ги земеме, и овие 20,7? Да, тие заедно, кога, 1 и 2. Да, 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 да. Значи, две третини од граѓаните мислат дека држава се движи во погрешна насока. Да, што е повторно некоја подобрување, би рекол, од лани. Лани, овие кои рекле дека целосно погрешна насока, т.е. под 1 дале 53, а под 2 дале 19. Така да има тука некое намалување, би рекол, подобрување во однос на таа перцепција. Исто како го погледнеме следниот графикон, ќе видиме разлика од 6,6% од оние граѓани нели кои одговориле со 4 и со 5, т.е. дека се движи во добра насока. Значи, од ланскиот рекордно низок број на оние кои рекле дека се движи во добра насока 9%, оваа година е 15,6%. Така да има некое благо подобрување во перцепцијата, иако секако мора се напомене дека тоа е многу пониско од колку што било предходно. Во 2014 година било 36% оние кои сметале дека се движи во добра насока. Се намалувало тоа, во 2017 година малку се покачило тоа на 29%, и од 2017 година тоа помалку паѓа, за во 2022 да биде тој нагло паднат број на 9%. Значи имаме генерално еден тренд, линијата е вака, надолна. Да. Надолна е линијата, значи од еве да речеме од 2015 да речеме, кога почнува наглиот пад, и од тогаш веќе одиме цело време надолу. Така е, да, јас тоа би го објаснил, значи, повторно со промена на името, сите тие компромиси кои сме ги имале, а кои што се уште евроинтеграцијските процеси се на некој начин заглавени, со некои нови услови кои ги добивме, и огромните очекувања кои ги имавме со промена на власта во 2017 година. Да, и сега особено е интересен падот кој го спомнувате во 2022, каде што имаме најнизок процент на одговор дали работите се движат во добра насока. 2022 е всушност блокадата од Бугарија. Тогаш се случува, тогаш се ефектуира, да речеме. Се ефектуира францускиот предлог. Францускиот предлог, да. Значи целата работа дожива кулминација, ајде да речеме на некој начин. Так. И тогаш гледаме дека имаме најголем пат на доверба и
веројатно тоа е причината тука за 2022 година. Да, да, јас така дефинитивно така го оценувам. Имавме големи протести тогаш во текот на јуни 2022 година. Ова беше правена исто, мислам дека во септември или октомври ова анкета лани. Така да се уште беа свежи тие тој горки вкус, би рекол, во устата на граѓаните од тоа што се случуваше. Еве сега гледаме некоја, ајде ја наречеме и нормализација на тоа лошо чувство, и поради тоа има и мало покачување во овој процент. Затоа што повторно е ниско, меѓутоа има некоја близина на изборите, можеби некоја надеж дека некоја почиста ситуација ќе донесат изборите. Исто така има доста ветувања дека ќе се откачи процесот со промена со донесување на уставните измени, но јас тоа би го нарекол во еден вака термин рехабилитација од ланскиот шок со францускиот предлог. Да, и сега на тоа се надоврзува односите помеѓу Северна Македонија и Европската Унија, прашање кое е директно поврзано со ова. И сега на прашањето дали членството на Македонија во ЕУ би била добра работа, имаме повторно интересен став кој на некој начин оди во контрадикција па со претходните ставови. Тоа сакам да го изанализираме. Велат 45,2% целосно се согласуваат дека би било добра работа, па имаме 7,4 дека исто така се согласуваат, 16,5. Ова 2,7 што е? Дека 2,7 е исто дека не се согласуваат, не се значи согласуваат, да. Потоа не се согласуваат. Е сега овде тука имаме сосема спротивна насока од претходното прашање, тука значи некаде 70%, ајде да речеме, од граѓаните се за членство во ЕУ и мислат дека тоа би била добра работа. Но сега тука имаме контрадикција со претходното па разочарување од евроинтеграцијскиот процес, значи покрај се граѓаните сепак веруваат дека Европската Унија е, ајде да не се изразуваме сега како политичарите, единствено решение, единствен пат, но граѓаните според одговорот тоа го кажуваат. Па да, и мислам дека ова и не е единствениот момент во оваа анкета каде што покажува контрадикторност, да, помеѓу ставовите на граѓаните, што покажува и на некоја збунетост и некоја хаотичност во самата ситуација. Но повторно ќе кажам, можам само да ве поправам, значи оваа тројка, средната оценка не ја броиме како ниту како ова е... согласуваат и не се согласуваат. Да, значи само 4-5 ги групираме заедно, 1 и 2. И сега гледаме тука, например, лани 34% од граѓаните не се согласувале со тоа дека е добра работа членството. Оваа година е 30%, значи има некоја подобрување во однос на тоа. А еве, ако го гледаме следниот графикон од тоа низ годините како се движал ставот дека би било добра работа, повторно како и предходните бројки гледаме огромен пат во 2022 година. Мислам дека го објаснивме. Тука е разочарувањето, да. Тука е тоа разочарувањето и уморот, повторно ќе кажам, уморот од големата надеж која имаме, значи од 69% кое било во 2021 година паднало на 49%. А оваа година ете малку излегува од статистичката грешка, се подобрува таа перцепција, 52,6% сметаат дека би било добра работа. Значи ова е правено всушност и со помош на Европската Унија, значи исто така ова истражување, ова се разбира дека европските представници го гледаат ова и верувам дека ја градат својата политика врз основа меѓу останатото и на овие бројки. Значи тие гледаат дека македонските граѓани покрај се тоа што го зборуваме, покрај разочарувањето, покрај ајде да речеме двојните аршини, поради тоа што за Македонија не важат истите правила како и за други земји кои поминали низ преговарачкиот процес, сепак еве повеќе од половина од граѓаните се уште се за Европска Унија. Да, апсолутно, значи ќе видиме и некои од следните бројки. Еве ако одиме да можеме после да се навратиме, но прашањето што е најдобра алтернатива за Македонија? Дали ЕУ е најдобрата алтернатива
Да. Или треба да бараме собствен модел на развој надвор од ЕУ. Гледаме прилично константна од 2019 година, па до сега прилично константна некоја измегу 63 и 55% варијација на ставот дека е најдобра алтернатива. Моментално во 2023 година е 60,8%, што е повторно мало подобрување од лани кога било 58%. А тој став дека треба да се бара собствен модел, некој надвор од Европската Унија, значи имаме нели секако политички актери кои заговараат и некоја асоцијација со БРИКС, поблиски односи со Евроазиска Унија, поблиски односи со Русија, со Кина и така натаму. А гледаме дека околу една третина од граѓаните веруваат во тоа. Лани и преклани било 33%, сега се 35%. Значи, отприлика 1:2 се движи односот помеѓу оние кои сметаат дека сепак и покресите разочарување и покресите проблеми, и овој проблематичен евроинтеграцијски процес, сепак ова е најдобрата алтернатива за државата. Гледаме дека тоа, на тоа прашање, значи за алтернативата на Европската Унија и за членство во други сојузи, најсилна била подршката, според овие податоци, 2014-та, 2015-та, дури поголем дел од граѓаните мисле дека е подобра алтернатива нешто друго од Европската Унија. 2015-та се задржала силна подршка, 2016-та повторно имаме таков еден став, тогаш се изборите, нели? Да. За потоа тоа веќе да опадне во корист на Европската Унија и тој тренд веќе не се менува, без разлика на се гледаме дека отприлика тука се бројките. Интересно е, значи, овие, повторно ќе кажам, разочарувањата сепак не ги обесхрабруваат, ајде да кажам, граѓаните дека Европската Унија, бидејќи логично тоа не можете да донесете подобар заклучок во однос на окружувањето, но знаеме сега дека перцепциите се градат и врз други ставови, врз емотивни ставови, врз дезинформации некогаш и така натаму, но сепак гледаме дека тој тренд обстојува. Да, гледаме дека тој тренд обстојува, исто така би се надоврзал јас и со некој фокус групи кои ги имаме правено во рамки на други истражувања, каде што го имаме поставувано повторно истото прашање. И покрај сите кои кажуваат граѓаните, најголем дел од граѓаните со кои сме зборувале, дека се разочарани, дека се несигурни во тоа како ќе тече процесот и така натаму, и дури и оние граѓани кои сметаат никогаш дека нема да влеземе во Европската Унија, дека нема шанси да не сакаат нас, дека секогаш ќе измислуваат нови услови и така натаму и така натаму, сепак би сакале некоја прозападна ориентација. Значи некаков асоциативен статус како Норвешка, како Швајцарија на пример, или некои поблиски односи со Соединетите Американски Држави, значи Европска економска заедница се спомнува исто. Да, ете така, да. Значи меѓутоа секогаш тоа влечело на запад, а додека овие другите граѓани кои заговараат некои други значи модели, билете според бројките кажуваат околу една третина, во нашите фокус групи не биле ниту толку доминантни. Значи тоа што го кажуваат политичките партии најчесто, барем мејнстрим политичките партии за време на кампањите, кажуваат дека се за Европската Унија, за евроатлантски интеграции, нели, па влеговме во НАТО. Тоа преовладува и кај граѓаните, тоа се рефлектира и кај граѓаните. Значи политичките партии сепак доколку го следат мејнстримот на јавното мислење. Сега ве прашувам повеќе во контекст на политичка стратегија, не на друго. Значи сепак би било, да речеме, ако бирате политичка стратегија, би било најумно сепак да се држите се уште за НАТО и ЕУ, бидејќи перцепциите на граѓаните се тие се уште. Да, значи има разлика помеѓу тоа како граѓаните гледаат како некој идеален, ајде ќе го наречам идеален модел или некој модел, некој трасиран пат за развој на државата и економски развој на државата, но и демократски и институционален развој, а тоа сепак влече на кај Европската Унија за разлика од нешто друго. А меѓутоа ја гледаме пак таа некоја какафонија дека од една страна
има разочарување, не сме демократска држава, во лош правец се движиме, од друга страна дека сепак најдобро за нас е Европската унија, и сега тука мора да се избере помеѓу тие две. На кој импулс би делувале политичките стратегии? Дали сепак би рекол дека тие разочарувања се спомнавте вие и претходно емоции, некоја импулсивност кај граѓаните, а додека ова покажува една постабилна ориентација кон Европската унија. Сега кога би јас би препорачувал, и сега кога доаѓам од Евротим, кога би препорачувал на политичките партии дека не треба да бидат водени од тоа разочарување и тие негативни ставови кои ги имаат граѓаните во моментот, но она што покажува некој континуитет, а тоа е повторно прозападната ориентација. Добро, имаме тука и не треба да она, значи, да не бидеме искрени, да кажеме дека тука постои прагматичност кај граѓаните, веројатно бидејќи како што постои прагматичност кај сите и кај останатите земји, да речеме, и кај политичките партии, граѓаните се прагматични, тие едноставно гледат каде тоа функционира, каде одат нивните деца, каде ги школуваат, каде одат да работат, каде се нивните роднини. Гледаат дека никој не ги праќа децата да школуваат во Русија, во Кина, во Иран, може би во Бразил или во Индија, туку сепак ги праќаат на Запад и сепак ја бираат тука прагматичноста помеѓу некои други моменти, да речеме. Апсолутно, исто така и кога ќе го погледнеме прашањето што за вас представува Европската унија, тоа е малку порано од ова што сега го разговаравме. Да. Доминантно е тој економскиот фактор. Значи 28,5% од граѓаните рекле дека доминантен економски фактор е Европската унија, за разлика од другите одговори кои се унија базирана на правила и прописи, или политичка заедница, кои се малку помалку да се застапени, исто така унија на вредности и норми и културна заедница, или пак кога ќе го поставиме прашањето зошто сметаат дека треба да се влезе во Европската унија, повторно тие економски причини. Подобар животен стандард, рекле 47,7% од граѓаните, намалување на невработеноста и повеќе инвестиции, 34,3%. Значи, се гледа на тоа доближување на Европската унија како главен некој економски подвигател на државата, а на пример на трето место дури доаѓа поголемата демократија како судство, слобода на говор, слобода на медиуми и така натаму, каде што околу една третина, помалку од една третина на граѓаните се определиле за тоа како доминантна причина зошто подршка во ја. Па добро, видите, ова сега некој може некој да го осуди, да речеме, овој став на граѓаните, па вие сакате во Европска унија само за пари, ајде да карикираме, онака да се изразиме поедноставно, но па од друга страна ја спомнав прагматичноста во пристапот, па гледаме дека Европската унија нема баш секогаш тоа го зборувавме. Мислам, не треба да навлегуваме, може би, како општество во некаква патетика или во дефетизам во тоа дека ние сме стално обесправени, дека стално нас некој нешто не прави, да. Нели? Но сепак преговорите со Македонија не се исти како што кажав, како со другите држави. Имаме други таму предлози и пречки кои другите земји ги немале, други услови. Така да, па зошто граѓаните да не се бидат и они искрени да кажат дека едноставно сакат во Европска унија за подобар стандард, за подобар живот? Мислам, не гледам ништо спорно тука. Да, јас не гледам ништо спорно и не смееме да заборавиме дека од самиот почеток на државата прилично сме посебни, имаме некој свој пат кој го трасираме. Да, не тоа можеме, ново нешто, да. Не можеме да очекуваме дека ќе бидаме третирани еднакво како другите. Не еднакво, барем исто како другите. Така да имаме некој пат, некој свој борби кој мораме да ги изодиме, и тоа го правиме на ваков или онаков начин. Но колку е важно за ова сега што го спомнав, тоа сакав како посебно прашање да ве прашам, бидејќи тоа е еден наратив дека Македонија е обесправена, врз тој наратив гледаме дека и дел од политичките партии градат и стратегија и политички аналитичари и цело време тоа. Но колку е добар тој еден наратив да стане како
мейнстрим менталитет во општеството, во главата на луѓето да им биде единствена звезда водилка и потоа цело време тоа да им биде фокус на нивните активности, бидејќи не знам колку е добро да се во таква една ситуација на жртва цело време да се ставаш, па потоа тоа те води во еден дефетизам и така натаму. Дали треба можеби да се гради една нарација, еве, и од вас како невладени организации, се разбери од нас како медиуми, и од страна на сите обштествени чинители, дека сепак на крајот, на краиштата, да, Македонија е обесправена 30 години, посебни услови се за нас, знаеме се, но сепак животот е борба, мора да се води, тоа е тоа, да го прифатиме тоа, да се соочиме и да одиме напред. Па да, тоа чувството на виктимизација или само виктимизација е еден од теоретските клучни елементи во теоријата на популизмот. Така да мислам дека сите партии во еден момент или во друг го користат тоа, кај некој многу повеќе доминира. Меѓутоа, на долг рок, задоволување на тоа чувство, еве да го кажеме така, или некој лег за тоа чувство може да има само на некој краток рок, но мислам дека на долг рок не носи развој на државата, дека мораме да се сконцентрираме на некои други позитивни страни од самите процеси, како што кажавте, и на таа борба која имаме. Значи многу поголем акцент да се става на самиот развој, на зацврстување на институциите, а не на тоа дека ќе се дојде до некаква правда за сите неправди кои ни биле нанесени во минатото. Да, бидејќи и на крајот на криштата гледаме дека светот не е праведен, дека и не функционира баш врз принципи на правда и право, туку врз принципи на сила и интереси. Значи, не зборуваме само за нас, гледаме што се случува во цел свет. Сега и во Украина, еве, и Израел, и Палестина, и така натаму. Цело време ги имаме тие примери, значи имаме земји кои имаат значи, многу страшно поголема штета него Македонија, не може се спори тоа во никаков случај. Па, но, за жал, мислам дека мора да го прифатиме тоа и да немаме друг излез. Мислам дека забораваме на фактот и дека самиот француски предлог беше резултат на геополитиката во тој момент и потребата да се стабилизира што е можно повеќе овој регион во светло на војната на Украина, и дека беше извршен голем притисок на Бугарија за да се дојде до францускиот предлог, затоа што нивните почетни позиции беа многу по-максималистички во однос на тоа што беше на крајот договорено. Резолуцијата во нивното собрание, која е прилично ригидна, значи со ставови кои... Токму така, и на крајот, ако гледаме тоа дека уставните измени се некаква жртва во однос на тоа што можеше да биде донесено и што можеше да не биде наметнато, тоа е една многу, многу мала жртва. Да, ајде, уште еден момент ми е интересен, ова сакав да видам во однос на алтернативите, кога одиме кај етничката припадност. Так. Е, сега тука имаме доста интересни показатели кои укажуваат или зборуваат токму за ова што сега го зборувавме, предпоставувам. Значи, ако ги прашате македонците, дали треба да бара Македонија собствен модел на развој од Европската Унија, значи зборувам за етничките македонци, 49,3% вела дека Европската Унија е најдобар модел, па имаме 39,3% кои се за друг модел. Значи, сепак, половина од етничките македонци се за Европска Унија, тоа не е спорно, но кај етничките албанци тој процент е 80%. Да. Значи, имаме една драстична разлика баш, само 16% имаме за друг модел, и друга националност, значи, исто така имаме многу висок процент, 62,3% за Европската Унија. Тука ја гледаме дискрепанцата. Значи, иако етничките македонци се во голем процент за Европската Унија, сепак таа подршка е помала во однос на другите етнички групи. Да, тука можам веднаш да го спојам и со едно понатамошно прашање, тоа е зошто би одбиле влез во Европската Унија. И како првата причина која би се одбил влез е губење на националниот идентитет, јазикот, името и така натаму, а после доаѓаат некои други причини, како, например, нема да се подобри ништо и само ќе ни наметнуваат дополнителни услови. Секако дека го имаме тоа чувство, таа перцепција, би рекол и реална, дека најмногу македонците имаат што тука, од што да се откажат, барем во текот на
на самиот процес на евроинтеграција, затоа што најмногу кај нивниот идентитет задираат сите овие проблематични точки на европските интеграции и впрочем ја гледаме таа голема разлика помеѓу етничките македонци и другите етнички заедници. Но пак ќе речам дека мнозинството се уште го гледаат моделот на Европска унија како најдобар модел за развој. Да, значи тука оваа разлика во подршката е разбирлива и лесно објаснива, исто така. Во однос на влегувањето во Европската унија, кога може да се очекува влез, исто така интересно, значи најголем дел од луѓето, кажале никогаш, да речеме 30%, но тоа се 30%, да речеме вкупно од сите, бидејќи имаме други одговори кои се кумулативно поголеми. Да речеме во наредните 5 години 10%, од 5 до 9 12, од 10 до 14 17, од 15 25 15, повеќе од 26 години 9. Значи тука може да се види дека во поглед на брзината на евроинтеграциите или да ајде да речеме и да почнеме преговори во брзината на преговори, дека граѓаните не се нешто баш оптимисти. Да, и можеме да кажеме во споредба со ланската анкета дека нема големи промени тука, освен кај една бројка, а тоа е бројот на граѓани кои рекле 5 до 9 години. Лани била 16%, оваа година 12,1%. Значи само тие граѓани, кај таа бројка се има променето перцепцијата, додека кај другите, на пример кај овие никогаш потполно иста е бројката и лани и оваа година. Значи од овие сите за 10 до 14 години има најмногу граѓани кои рекле дека би влегле, што е повторно, значи она разговарање и оној датум од 2030 година како година кога Европската унија ќе биде спремна да прими нови членки и реално дека би можело барем така беше кажано и ние да влеземе. Гледаме дека се намалил бројот на граѓани кои веруваат дека тоа е возможно. И тука гледаме еве испред години, јасно е кога доаѓа падот на поддршката од 2021-та, значи од бугарската блокада. Тогаш почнува падот и тој пад веќе е драстичен во 2022-та за разлика од 2021-та. Дали може би ова е историски најмала перцепција, не знам. За оние кои најбрзо очекуваат дека ќе влеземе, да, историски најниска перцепција е тоа, затоа што едноставно се продолжува процесот, не знаеме кога ќе биде откочен и како ќе биде откочен, тука сме секако заглавени во однос на уставните измени и би рекол огромниот страв кој постои кај јавноста од дополнителни услови, од таа перцепција која е создадена во јавноста дека ќе има дополнителни услови за нас, особено од Бугарија, а би рекол како некој помал фактор на објаснување на оваа бројка е тоа и недовербата дека ќе можеме да се ефективно да се избориме со корупцијата и криминалот. Да, затоа еве кога зборуваме имаме и онаа анкета главни причини за поддршка на влез во ЕУ, каде што тоа го зборувавме веќе поголем животен стандард, невработеност, но имаме и поголема демократија, полесен пристап на работа, поголема силност во државата, многу високи проценти. Имаме, господине Николовски, еден феномен, ајде да речеме, во последните години, каде што луѓето кои се иселуваат од Македонија, не се иселуваат чисто повеќе само поради економски причини за поголема плата, за поголем стандард, туку се иселуваат за подобар систем. Најчесто, едноставно, луѓето бараат подобар систем за живење и затоа одат во западните држави. Да, особено луѓе со деца, луѓе кои сакаат нивните деца да живеат во почиста средина. Мислам дека тоа е еден огромен проблем екологијата во нашата држава. Здравствениот систем, образовниот систем исто така. Значи се иселуваат и луѓе кои тука имаат, да речеме, добри плати, кои работат во IT секторот, например, одат во други држави. Имаат баш капитал добар тука. Да, сето тоа, значи, место на живење, семејство и сето и повторно одлучуваат да одат на нешто. Меѓутоа, не смееме да бидеме ни толку и дефетистички и моралистички во однос на тоа, поради тоа што секогаш во човечката историја имало огромни преселби кон нешто друго, кон нешто подобро, а имало и напред-назад
движење. Да, и слична е состојбата па и во сите други земји, па и членки на Европската унија. Па и членки на Европската унија. Не е нешто поразлично. Сакам уште едно прашање во однос на брзината на преговори. Се зборува сега за некаква брза патека која спомнуваат и владините представници, дека еве велат само да ги направиме уставните измени, Европската унија ветува сега забрзување на процесите. Има ли тоа некаква врска со реалноста? Дали навистина ние можеме да бидеме дел од таа некаква брза патека за побрзо членство пред 2030-та, да речем? Јас немам такво очекување, немам верба дека можеме да бидеме дел од некоја брза патека, поради тоа што се зајакнуваат разговорите внатре во Европската унија околу некакви реформи и особено околу реформирање на самиот процес на пристапување. Тие реформи биделе паралелно со зголемувањето на Европската унија, значи не мислам дека, тоест не го делам ставот со оние кои велат прво реформи, па тогаш ќе се продолжи со патот, и тоа не е доволна причина за ние да застанеме со реформите и со продолжување со патот и со исполнување на обврските за кои сме се договориле. Меѓутоа, со оглед на тоа дека сега имаше многу сериозен предлог од француско-германската експертска група за тоа како треба да се реформира и за тоа што ќе се разговара многу повеќе во Европската унија, не очекувам значи забрзани патеки некои, затоа што останува како константна тоа дека е најважно исполнување на критериумите, владеење на право, апсорпција на економијата и така натаму. Така да, за брзи патеки не очекувам, дали е реално 2030-та година, да, порано не би рекол. Но доколку веднаш или во некоја многу брзо, скорешно време, почнеме да го отвараме поглавијата, предпоставувам, дека 2030-та би била реален рок. Доколку тоа се одложи, да речеме, за година, две или три? Со оглед на тоа што се треба да се исполни, значи со отворање на поглавјата и во најбрз рок отворање на поглавјата и во најидеален, значи во најидеални услови, повторно, мислам дека има премногу работа да се заврши со усвојување на европското право и со правење на сите реформи, за да може тоа побрзо да се заврши. Да. Немаме, јас сега го гледам времето, интересно е како ни летна, значи мислев дека е многу порано, а не е. Значи сепак, значи добро сме ги изанализирале точките. Ајде прекрајуште, ова е интересно, бидејќи цело време во однос на надворешната политика на пријатели, непријатели на Македонија, кога ги прашувате луѓето која држава или меѓународна организација најголем представува најголема закана за Македонија, значи па не знам, може би и очекувано, најголем, огромен дел, кажало дека тоа е Бугарија, потоа оди Русија и останатите се со многу мал процент сличен, Албанија, Косово, Србија, САД, друго Европско и така натаму, но тука, значи, Бугарија е значи, главен фактор, а па кога ги прашувате кој е најголем пријател на Македонија, тоа е Србија, 40%, кажале 39,6% Србија, па Соединените Американски држави, Турција, висок процент, Европска унија, помал процент од Турција, да речеме, и Германија, Косово, НАТО и натаму. Значи, најголем непријател Бугарија, најголем непријател Србија. Се чини дека ова е уште еден показател колку па Бугарија ја, ајде да речеме, ја промаше својата стратегија во однос на Македонија, каде што успеа да се зацврстат. Или, ајде да речеме, успеа да го постигнат тоа што не сакаат да го постигнат, бидејќи сами да тоа зборуваат, дека они сакаат Бугарија да им биде поблиска, да се отргнеме ние од влијанието на Србија, нели? Дека всушност го постигнаа сосема спротивниот ефект. Заради јасност на бројките морам да напоменам дека прво го поставуваме прашањето дали постои држава или меѓународна организација која представува закана. Значи не кажуваме непријател, кажуваме закана. И тука е од прилика половина од граѓаните вела дека постои закана, од половина вела дека не постои закана. И сега од таа половина која и рекле дека постои закана, тоа се тие бројки кои која нај сеа во оваа година огромен пораст има кај Бугарија како таква како перцепција за закана 79% и лани била најголем број, меѓутоа била 27%, така да навистина огромен пораст.
И како што рековте, јас сум на тој став дека ветото дадено од Бугарија беше една голема грешка, затоа што мислам дека во тие моменти, во тие неколку години со подпишувањето на договорот за добрососедство, многу работи почнаа забрзано да се менуваат и перцепциите помеѓу двете држави почнаа да се подобруваат многу повеќе, поголема соработка, да има помало непријателство, дури некои, би рекол, историски догми почнаа да се рушат, да се менуваат во однос и на некои историски процеси. И тогаш дојде ветото и само ги зацврсна и ги влоши работите. И сега гледаме како тече времето, како се продолжува со евроинтеграцијскиот процес, т.е. неговото закочување, се влошуваат се повеќе тие перцепции. Да. Добро, отприлика тоа ни е времето. Кажете ми, дали од истражувањето има уште нешто важно што вреди да се, мислам, вреди се да се спомне, но нешто да ставиме фокус, нешто, некој особено важен показател, бидејќи има уште доста од него, а немаме време. Да, немаме време, имам исто така, затоа што ова е во склоп на проект поддржан од Европската Унија, кој се однесува за медиумите, така да имаме доста прашања кои се однесуваат на медиумите за тоа дека повеќе граѓани почнуваат да се информираат за политички теми и меѓународна политика преку интернет, за разлика од телевизија. Ги поканувам граѓаните да пристапат на нашиот вебсайт на eurothink.mk и да погледнат целата анкета, каде што тука има исто така некои интересни податоци во однос на медиумите и тоа како се известува за Европската Унија во Македонија. А ние врз основа на овие бројки ќе направиме една програма за да им помогнеме на медиумите во нивните способности, особено кај младите новинари, да известуваат за процесот на пристапување кон Европската Унија. Да. Добро, ете, повик до граѓаните, нека отворат на вебсајтот на Евротинг, нека видат. Ви благодарам, господин Николовски, уште еднаш до некое следно видување ќе направиме повторно пресек на тоа што се случува на овој план. Ви благодарам и на вас.